А сега одиме во затворот Скопје познат како Шутка. Зошто? Зошто јас така реков. Како што ни нареди од студио, дојдовме во хотелот, така наречен Шутка. Една прекрасно грандиозна институција. Се е убаво, средено. Еве кој сака може и душеци да си земе. Има и храна од кантина, а и ладни пијалоци. Луѓето што носат од кантина, за да ви донесат ладен сок, ви наплаќаат, да речеме, кутија цигари. За оние кои се заинтересирани, би истакнале дека можете да си донесете своја книга, чешел и зачини за готвење. Се со цел да се чувствувате како дома, овој во домашен притвор. За затворениците, секој ден е ден за култура. Можете да видите мурали на ѕидовите, а има и цртежи од некој од ѕвездите кои го посетиле овој локал. Обвинитета обвинителка Катица повеќе не е таму. Таа пред очите на целата македонска јавност најтранспарентно беше префрлена во домот на нејзиниот син со полициска придружба. А прво интервју со неа направи нашата сакана Јели Салфетка. Е, Катица. Господјо, ја нема. Како се чувствувате, господјо? Подготвени ли сте за трите кокеви? По мене. Ќе молам господин. Ајде на страна ваку. Задоволни ли сте од отлуката на апелациониот суд да одите во кутен притвор? Господјо Катица? Господјо Катица? Катица? А може едно, два, три збора да ми кажете? Ќе можеш и поќе да имав мебел дома, ќе те донесе, ама немам. А кои ви се плановите за наредните неколку години? 5, 10, 15? Јас ќе продолжам да се борам за правдина. Сите треба да платат. Мислите да платат рекет? Мислам. Рекет мислите за тоа? Вие ли сте, бе? Абе, господи Катица? Отвори! Она ли беше, бе? Но експертите велат нешто сосема друго. Според нив, тоа под качулката воопшто не е Катица, која неверојатно наместо во станот на сини, живее на хавајските острови, на Бали, на Краците или пак, може би, со Аркан во Кипар. Да слушнеме. Та јас гарантирам дека тоа не беше жена под вентијагата, доколку зборуваме или за онаа жена што е Катица Јанева. Таа жена пред да влезе во затвор низиниот обем беше далеку поголема, оваа жена што ја гледаме сега под вентијагата има далеку поразвиен обем, ако ме разбирате. А како што знаеме, притвор не се вежба, мислам, не вежба теретана баш, луѓето имаат други некои активности. И уште нешто сакав, да, сакам да кажам дека секој полицаец нели во просек има 178 сантиметри, а ако ја види оваа жена бештикли имаше 175 сантиметри, мислам, како да ви кажам, тоа е, сакам да речам дека таа жена сигурно е може би пребегана некаде веќе во Будимпешта, во Букурешт, во Битола или некаде, мислам. Глупости. Како не е Катица, па ние интервју направивме со неа. Нормално дека е Катица. Така е, Јасо? Така е, Јована.